Македонија и Србија да и ги вратат териториите на Бугарија кои беа одземени по Првата светска војна. Ова стои во писмото кое бугарскиот европратеник Димитар Стојанов му го испратил на српскиот амбасадор во Софија. Иницијатор на ваквата идеја е бугарската ултранационалистичка партија Атака, која со декларација бара денешен во Силаград кој припаѓа на Србија, како и Струмица и Струмичкиот регион да и бидат вратени на Бугарија. Националистите се повикуваат на договорот од 19-та година со кој беа утврдени границите помеѓу Бугарија и тогашното кралство на СХС. Партијата под раководство на Волен Сидеров деновиве протестираше и пред седиштето на Европската комисија во Софија. За време на протестот Сидеров изјави: од тогаш поминаа 90 години и договорот повеќе не важи. Бугарија беше катастрофално оштетена. Плативме 400 милиони долари репарација, а западните покрајини ни беа одземени. Тоа се бугарски предели и мора да ни бидат вратени пред Македонија и Србија да станат дел од Европската унија. Според нивни проценки, на Бугарија требало да ѝ биде вратена земја со површина од 11.000 километри квадратни, на која останале да живеат над 120.000 бугари. Во меѓувреме, Красимир Каракачанов даде уште покаприциозен предлог. Бугарскиот националист ги сожалил македонските бранители од конфликтот во 2001-та, па предлага истите да имаат предност доколку пројавеле желба за бугарско државјанство. Тие луѓе се бореле за Македонија и имаат целосна основа да бидат обештетени за тоа што го претрпеле. Бидејќи државата не направи ништо за нив, Бугарија може да направи еден гест кон нив, изјави Каракачанов за Бугарски фокус. Тој не се сумнева дека македонските бранители ќе сакаат да станат бугарски државјани, бидејќи, како што вели, веќе познавал 15-тина кои од него побарале помош токму за бугарско државјанство. Се додека Македонија води антибугарска политика и ги прогонува собствените граѓани што се чувствуваат како бугари, земјата не може да биде дел од ЕУ и НАТО. Со оваа порака бугарските ултранационалисти го предупредуваат официјално Скопје дека патот на Македонија до Брисел води преку Софија. Во Македонија се фалшифицира историјата на Бугарија. Создава се антибугарска истерија. Само за справка, през последната една година в Македония има повече антибългарски статии, отколкото за последните 50 години в целия свят против България, което не може да продължава. Антибългарската политика е държавна политика в Македония. Каракачанов и неговите десетина пратеници, кои се дел от движението напред, вчера во Бугарското собрание промовира и декларација, со која се бара и формално блокирање на евроинтеграциите на Македонија. Таа, според тврдењето на Каракачанов, најшла на широка поддршка не само од останатите политички партии, туку и од поширокото општество во Бугарија. Ако некој си мисли че в Бугарија не виждаме какво се случва в Македонија и че одобряваме това което се случва в Македонија, жестоко се лъже. Бугарија нема да подкрепи Македонија докато тя води подобна държавна политика. Това е мнението не само на политиците, но това е мнението и на цялото българско общество. А нека да не забравяме че една трета от депутатите в парламента и една трета от обществото, от гражданите на България са с произход от Македония. Декларацијата на Каракачанов временски се поклопува со престојот на спикерот Велјановски на Бугарија. Неговиот бугарски колега Георги Пирински вчера изрази задоволство од пријателските односи меѓу Бугарија и Македонија и изрази готовност Софија да ги сподели своите европски искуства со Скопје. Македонските власти го одбиле барањето на неколку бугарски фондации за реконструкција на споменикот на полковникот Коста Карнавалиев, тврди бугарската агенција Фокус. Според агенцијата Фокус, во официјално писмо испратено вчера до владата во Софија, барањето се одбива поради недостиг на реципроцитет. Имено, реконструкцијата на споменикот бугарски херој од балканските војни се одложува се додека бугарските власти не дозволат обновување и реконструкција на македонските споменици во Бугарија. Пред три недели, бугарски официјални лица ги посетија реконструираните гробишта на војници кои служеле во бугарската армија во Првата светска војна во Струмичко Ново Село.
Според македонските власти, барањето за реконструкција се одлага се до подпишување на билатерален договор меѓу двете земји врз база на реципроцитет и врз основа на европските стандарди за реконструкција и одржување на воени гробишта. Македонија сака на позитивен начин да го реши ова прашање кое ги поврзува двете држави, велат во македонското МНР. Денеска Бугарскиот врховен суд ја потврди одлуката на Софискиот суд за нерегистрацијата на Омо Илинден Пирин, а со официјално писмо со вчерашен датум бугарските власти се удостоени од македонската влада. Скопје извести официјална Софија дека засега се одбива обновување на споменикот на полковник Коста Каварналиев и на Фердинандовата чешма, објави бугарската агенција Фокус. Македонската страна како објаснување за неможноста на реконструкција го истакнува отсуството на реципроцитет, тоест неможност да се обноват македонските споменици во Бугарија. Агенцијата Фокус или направи гаф или уштеден обид за минирање на македонската историја. Оваа најпосетувана новинска агенција секоја недела во соработка со Бугарското министерство за одбрана и Музејот за воена историја на Бугарија. На читателите им представува бугарски воени знамења од историското минато. Во ова издание, како што велат тие, го представуваат военото знаме под кое се бореле бугарите од така наречената Скопска дружина од македонско-одринскиот одред во 1912 година. Во текстот стои, честније да го представиме ова знаме под кое се бореле и илјадници бугари за слободата и обединувањето на Бугарија. Она што е контрадикторно и збунувачки е текстот што е испишан на знамето. На него со златни букви стои, Боже, чувај Македонија. Нелогичноста е што ако под ова знаме, како што тврди Фокус, се бореле и илјадници бугари, зошто слоганот тогаш не е Боже, чувај Бугарија. Нашиот источен сосед кој во континуитет го негира македонскиот народ со објавувањето на ова знаме всушност го докажува спротивното. Или војниците биле насилно мобилизирани македонци, или Бугарското министерство за одбрана, кое извор на оваа информација продолжува со политиката на свесни тензии, за да се покаже Македонија како тензична држава која во своите намери за влез во ЕУ зависи од добрата волја на Бугарија. Кога ќе прашате за Охрид, луѓето внатрешноста на Македонија ќе ви ја кажат следната приказна. Откако Господ го создал светот и легнал да одмори, ѓаволот добил задача да му ја даде убавината на Охрид. Кога се пробудил Господ, в чудо невиден се осврнал околу себе и го прашал ѓаволот, што си направил, твоите дела треба да бидат зли. Почекај Господе, се уште не си ги видел Охријани, одговорил ѓаволот. Вака бугарските новинари во неколку наврати со скоро идентични текстови ја почнуваат приказната за Охрид. Странските туристички портали ги пренесуваат овие надписи, во кои само насловот соодветствува со реалноста. Известна бугарска новинарка Димана Транкова од магазинот Вагабонд пишува за македонскиот град Охрид каде што времето застанало. Локалното население наводно и кажало дека во Охрид се живее како пред еден век и оти промените се случуваат многу бавно. Единствената разлика од пред 100 години е што сега огромното шупливо стебло, се мисли на чинарот, стар 800 години, повеќе не било берберница или меана, туку распадна дуќан исполнет со цемент. 50.000 жители на Охрид, според новинарката, биле уверени дека градот е најразвиениот, најбогат и најголем во европските земји. Затоа и набил дале цени како во светските топ дестинации, на што гостите не удувале. Заклучила дека Охрид е многу повеќе од црковен туризам, каде што можете да ги одморите очите од средновековните црковни цигли на 365 цркви, кои всушност биле далеку помалку на број. Се друго било остаток од бугарско време. Се критикува античкиот театар и останатите историски вредности на Охрид. Ова не е единствениот надпис. Уште еден новинар се дрзнал, уште подиректно да пишува како Охрид бил коренет во различни историски периоди и остатоци од комунистичко минато, кое се уште го обременувало. Во текстот насловен како Охрид бисер на Македонија, пишува дека тука ништо не се променило од периодот кога бугарите ја окупирале земјава. Од 7-9 век градот се викал Ацхрид, а бугарите биле тие кои му го дали името Охрид. Во стариот дел на градот се живеело бедно, во куки втиснати во дзидините. Воздухот мирисал на свежо испрани алишта и јадење кои го припремале домакинките. Ова накусо е дел од она што на три страници го пишувале бугарските новинари за Охрид и фотографиите кои се приложени не ја пренесуваат вистинската слика. Професорите експерти реагираат, бидејќи според нив некоректно се прават обиди да и се наштети на Македонија. Сметам дека таквите, да не ги наречам провокации, но сепак се со краток рок и дека тоа е од само чисто економска страна. Мислам дека се паушални и минорни обиди на поединци и политички маргиналци, па и маргиналци во делот на вашата област, во делот на новинарството.
Професор Кекеновски смета дека нова требало да реагираат македонските официални институции. Не сум го посетил тој сајт, искрено ќе ви кажам, не знам што пишувале точно, меѓутоа во право сте, може би треба да се реагира, меѓутоа колку може како држава и ние како сектор да реагираме на такви да работи. Еминентните професори по туризам сметаат дека ние треба да се однесуваме поевропски и да не наседнуваме на бугарските провокации.